По најавата на метеоролозите за ниски температури, посебно во ноќните и утринските часови, од комуналното јавно претпријатие Водовод од Кочани со апел до граѓаните да си ги заштитат водомерите, како и чешмите во дворовите од пукање и создавање дополнителни трошоци во семејниот буџет. Во делот на влијанието на ниските температури врз водоснабдувањето немаме некои значителни во овој период кога не се сѐ уште изразени екстремните ниски температури, немаме значителни влијанија кои би предизвикале и дефекти и загуби на вода во делот на водоснабдувањето. А редовно нашите екипи и на годишно ниво, значи, кога влегуваме во сезона со ниски температури, ги повикуваме нашите корисниците на нашите услуги да ги заштитат своите мерни инструменти, да без потреба не ги оставаат отворени чешмите, значи не е истекувањето на вода причина за заштита на мерните инструменти, да се обидат на свој начин со покривање со топли предмети за да ги заштитат и ги спасат од опасноста за пукање на стаклото, како најчестен дефект кој се јавува во овој период од годината. Заради добрите временски услови, во состојба сме нашата инкасаторска служба редовно да ги чита ваквите броила, а во исто време да им укажува на ваквите работи на корисниците на нашите услуги. Со новиот пилот проект, во кој се вклучени комунални јавни претпријатија од три балкански држави, а од Република Македонија Кочанското претпријатие, се очекува загубата на вода да биде намалена од сегашните 60 на сто. Загубата на вода е секогаш актуелен проблем. Работиме на тоа континуирано прашање, се движи околу 60%, не е тајна и овој податок. Сега сме дел од еден проект кој го афирмиравме на неколку пати, со повеќе партнери од три држави, Македонија, Косово и Босна и Херцеговина. Учествуваат девет партнери и три пилот партнери. Меѓу тие од Република Македонија е комуналното јавно претпријатие Водовод Кочани и Општина Кочани. Очекуваме за реализацијата на овој проект, особено во делот на намалувањето на загубите на вода, успешно да го завршиме и да добиеме како резултат на сето тоа одредена опрема за намалување, односно за детекција на истекување, непотребните истекувања. Сметам дека и акцијата која ја преземаме, појавата на теренот, соработката со корисниците, регистрирањето на мерните инструменти, профилите, длабочината, бројот на корисниците на одредени микролокации, ќе ни бидат добар патоказ и покрај добиената нова опрема, за да се движиме во позитивна насока во делот на намалувањето на процентот на загубата на вода. Инаку, наплатата на потрошената вода од страна на стручните служби на Водовод се остварува на задоволително ниво.